веќе се зборува за лекот Ремдесивир. Колку тој лек е добар за лекување на COVID-19, го има и во Македонија, но знаеме дека е лек што се дава кај луѓето што имаат средна клиничка слика, а не оние кои што се на респиратор. Така, и во Америка конкретно се користи Ремдесивир за третман на пациенти. Меѓутоа, Ремдесивир има научните истражувања покажаа дека Ремдесивир се користи за пациенти што имаат, како што вие кажавте, послаба клиничка слика, и покажано е дека ја намалува хоспитализацијата на пациентите од 15 на 10 дена. Меѓутоа, не е намалува смртност на пациентите. Со тоа, да. Дали со вашите нови лекови може во комбинација со овој лек, кога ќе се истражат добро генија, може да се направи леки за потешките пациенти, зашто знаеме дека тие се ја зголемуваат и стапката на смртност? Така, одлично, одлично прашање. Ние знаеме дека Ремдесивир го таргетира вирусот, односно полимеразата која е потребна за репродукција на вирусот. Од друга страна, значи, нашето истражување кое беше направено врз човекови гени, ги таргетира човековите гени кои се потребни за инфекција на вирусот. Така да веруваме ние дека во комбинација меѓу Ремдесивир и лековите кои што ние ги откривме, или таргетирањето на гените кои што ние ги откривме кај човекот, би било соодветна комбинација и која би возможила подобри третмани за пациентите на COVID. Како се одлучивте да направите истражување на COVID-19 и може ли повеќе со тимот кој што истражувавте, вие сте, да кажеме, релативно млад професор, успешен, како успеавте да влезете во таа една екипа и да го истражувате COVID-19? Така, значи, како кога докторирав на Нью Йорк Универзитетот, се одлучив да продолжам да работам во тим каде што користат CRISPR технологија, што е една од најновите технологии што се користи во моментот конкретно за прочување помеѓу како човековите гени функционираат во човековата клетка и како тоа може да се да покаже како вирусот инфицира човековата клетка и кои гени се потребни за тоа. Кога се случи пандемијата во Нью Йорк беше еден од најпогодените градови и нас не беше наредено да работиме од дома. Меѓутоа, јас сум научник и потребно ми е да работам во лабораторија. И еден од начините на кои јас би бил во лабораторија беше да станам примарен работник, односно да работам на COVID-19. На тој начин јас одлучив во соработка со професорот, со кој што работиме заедно, се одлучив да работам на COVID. Конкретно да користиме оваа CRISPR технологија, каде што можеме да испитаме кои човекови гени се потребни за инфекција со SARS-CoV-2. Користејќи оваа технологија, ние можевме да пронајдеме да ги модифицираме човековите гени еден по еден, се додека најдеме кои гени се потребни за инфекцијата. Кои гени се, еве, дали откривте, а некако многу се зборува за тоа ковидот и гените, кои гени, еве, можеме да кажеме се голема слабост на COVID-19? Така, значи, најдовме групи на гени, што е доста интересно, бидејќи покрај рецепторот што се користи за влез на вирусот, што беше познат пред нашето испитување, што се вика ACE2, додадовме други групи на гени кои што се потребни за влез на клетката преку така наречениот ендолайзозомал пат, и користејќи го тој пат, вирусот му овозможува на вирусот да влезе во човековата клетка преку фузија на човековата мембрана и вирусната мембрана. И на тој начин вирусот се овозможува да влезе во човековата клетка и ефективно да ги инфицира. И исто така покажавме дека одредени лекови што блокираат овај процес се ефикасни за блокирањето на вирусот.